Пратениците и локалната самуправа да бидат поблиско до граѓаните е целта на мобилниот парламент што го организира граѓанската асоциација МОСТ во повеќе општини во земјава. Единствената идеја е да ги споиме граѓаните и институциите, односно да ги доближиме и пратениците, и локалната самоуправа, и владата, да бидат заедно со граѓаните, да не остане приказната само за избори да се појават, а потоа никаде да ги нема, така што целта е заедно да разговараме, заеднички да ги решаваме проблемите. Освен невработеноста и образованието, голем проблем за ромската заедница во Штип е и домувањето. Проблеми со ромската популација која веќе 3 години, 4, не им е решено стаменото прашање, се работи за ромите кои што се наоѓаат во старото нервно одделение. И мислам дека треба да се работи на тоа прашање, требаше да им се изградат станови, значи општината даде приоритет на решавање на тој проблем. Добивме зелен сигнал, доби решение за промена на деталниот урбанистички план. Меѓутоа, за жал, Министерството за транспорт и врски не го одобри проектот со причина дека веќе во Штип имало изградени социјални згради. За проблемите на ромската заедница да почнат да се решаваат, потребни се законски измени. Како представник по законодавниот дом, во моментот сметам дека немаме голема улога да можеме да го решиме тоа, бидејќи јас доаѓам од редовите на опозицијата, меѓутоа тоа не ни го ускратува правото ние да добро законско решение секогаш поднесеме во парламентот, кое што ќе биде во интерес на ромската популација. Има, знаете, многу области каде што може да се делува таму. Областта на образованието, областта на здравството, областта на домувањето, сите оние горли проблеми кои што ги тиштат нашите граѓани од оваа заедница. Граѓанската асоциација МОСТ досега има организирано над 100 средби со граѓаните во земјава на различни теми. Вчера во Штип се одржа 16-тата средба од последниот циклус на мобилен парламент, на кој се зборуваше за проблемите во ромската заедница, на која присуствува дел од пратениците од третата изборна единица, советници во општина Штип, представници од локалната самуправа и граѓани.